Постои ли опасност при конституирањето на новата влада да се соочиме со исто или слично сценарио како што тоа беше на 27 април? Обид е можно да се очекува. Реално не е исклучена можноста, дури веројатно некој друг што е малку поголем песимист од мене би рекол дека е многу веројатно да се очекува нешто слично. Меѓутоа, ситуацијата е драстично различна. Она што е различно денеска од црниот четврток од 27 април е пресконференцијата на министерот за внатрешни работи, во која што тој јасно се огради од структурите во Министерството за внатрешни работи, кои што практично ги направија пратениците во собранието, на пратениците на мнозинството, глинени гулаби. Суштината, функцијата на полицијата и на оружените сили во една држава е да постават штит. Ако полицијата го тргне тој штит, ја снемува границата помеѓу криминалците и граѓаните и државните органи, и одеднаш криминалците ви ги превземаат. Тоа е тоа што се случи на 27. Не се случи нешто друго. Во еден мал простор од 2 часа, полицијата им ги препушти пратениците на насилниците.